Доколку и општина Кочани го следи примерот на метрополата, тогаш и кочанските угостители и кафеанчи, почнувајќи од овој месец, нема да се изложуваат на непотребни трошоци за изготвување елаборати за поставување летни тераси, туку ќе треба само да поднесат барање до општината. Врз основа на барањето, службите ќе го утврдат просторот и ќе издадат дозвола за работа на терасите. На тој начин ќе се поедностави постапката за регулирање на овој вид сезонско работење на кафеанџиите, што ќе придонеси за воспоставување ред во оваа сфера. Па само дотолку доколку не го попречува минувањето. Не онаму каде што се узурпира дополнително просторот за минувачите, таму не го оправдува. Веројатно, ако е направено во некои законски рамки, е оправдано, инаку не би го оправдал. Ако дозволува институциите, зашто не градат? Не. Има се надлежни институции за тоа. Во Кочани терасите пред кафолинијата се своевиден имидж во трговскиот центар, како на плочникот околу фонтаната, така и на терасите на двата стамбени блока. Токму затоа се очекува тука најбрзо да се види како ќе функционира оваа практика која им